i karanici. Zuki, Kristina i televizorat. Ajde, da vidimo. Jedan den, Zuki i njegovata sestrička Kristina gleda televizija. Divnita roditelji ima gosti i sjeda u sosednata soba. Zuki je gledaš svojata miljena sportska emisija. Kristina mu reče, Zuki, aj smeni go kanalot. Ja sakam da gledam crtan, nekam sport. Zuki reče, ne sakam da go smenam kanalot. Gledaj crtani podocna. Ова многу е налути Христина. Таа луто стана од тросетот и рече: Ако не може да гледам цртани, е па нема ни ти да гледаш твојата емисија. И тогаш отиде на крајот од просторијата и го исклучи телевизорот од струја. Кога ја слушна расправијата, мајка им дотрча до собата. Им рече на децата: Немојте да се карате за мали нешто. Ај, Зуки, дозволи на сестра ти да гледа цртани некое време, а потоа ти повторно можеш да гледаш твојата емисија, спортската. Децата разбра што сакаше да им каже мајка им и научија да уживаат гледајќи телевизија заедно. Значи, кога Зуки гледал спорт, и Кристина гледала спорт. Кога Кристина гледала цртани, и Зуки гледал цртани. И така и двајцата си ги гледале своите емисии заедно. Наравочење, поука. Расправијата никогаш не води до решение, току треба да се договориш. Чао!